Добар криптоентузијасти, официјално илјадито видео, мислам дека поголемиот дел од ова беше дефинитивно направено со апсолутно задоволство. Се надевам дека нашата работа помогна, како во ваша едукација, така и во подобрување на вашето портфолио. Како што веќе кажавме, значи ова е илјадито, ќе има уште 1000, па уште 1000, па уште 1000 после тоа. Се додека можам да работам на овој канал, дефинитивно ќе работам со задоволство. И иако се можеби само 3000 македонци, за мене се преценети, така да би работел повеќе за 3000 македонци, дефинитивно, па дури и повеќе од за 300.000 странци. Така да затоа и понатаму продолжуваме, гледате дека активно работиме на нашиот канал, дефинитивно се што може да направам за едукација на македонскиот народ во однос на економија, финансии и блокчейн ќе го направам и нормално да се надеваме дека нашата заедница ќе биде крајно профитабилна од сето ова. Но како што знаете и сами, значи затоа и посветено ова илјадито видео, според ваш избор, нормално вие гласавте, на Black Swan настани. Знаете и сами, Black Swan настани, оние кои што го гледале нашиот канал точно знаат што зборувам, представуваат настани кои што не можете да ги предвидите и кои што најчесто го водат пазарот во подлабоки води, односно нешто што не може да го предвидите, кое што предизвикува пад на цените на скоро сите пазари. Издвоив неколку кои што мислам дека се најбитни, тоа се 5 различни табови со линкови кои што ќе ги обработиме, меѓу кои првата е Русија и Украина, реална опасност од Трета светска војна, замрзнати руски државни резерви, нафта, смрт на петродоларот, ова е, верувајте ми, нешто што нема да ви се верува што денеска ќе го обработуваме, Кина, Тајван и глобална банкарска криза. Според мене тоа се 5 најблиски до нас потенцијални Black Swan настани, па на некој начин дури и се поставени според, да речем, потенцијалот со кој што би се случиле или би се случиле, да речем, во блиска иднина, со тоа што одека само него ставив банкарска криза, кој што дури би бил на прво место, но затоа што е на некој начин најблиско до моето срце, го оставив за крај, затоа што нашиот канал е сепак крипто и блокчейн канал, каде што учиме повеќе и за економија и финансии, кој што ова би бил на некој начин најпозитивен дел за нас. Се останато за жал може да предизвика пат и на криптопазарите. Сега ќе почнеме поред, нормално ќе кажеме што, нели, сето ова од каде доаѓа, кои се вестите. Не заборавајте дека јас исклучиво, значи се фокусирам на тоа вестите кои што ги покажувам во однос на сите овие Black Swan настани да бидат од западни медиуми. Затоа што ако западните медиуми си дозволиле да ги споделат овие вести за така негативни, да речем, информации или ситуација во светот, замислете колку е лоша реалната состојба со оглед на фактот дека западните медиуми се веќе, не знам, шала, значи тоа не е медиум, тоа е само бродкаст, папагали на некој во позадина кој што им кажува што и како треба, нели, секојдневната маса на овци да размислува. Така да идејата на каналот е да не бидете секојдневна овца, да размислувате за сопствена глава, а ова ќе ни помогне многу со цел утрешното видео кое што ќе биде за БРИКС, за новите членки потенцијални на БРИКС, дедоларизација и БРИКС валута, да биде помало затоа што ќе можеме да го избегнеме, барем ако ништо друго, овој воен конфликт кој што денеска во детали ќе го објасниме до каде е, што се случува и што очекуваме, нели, во однос на она што веќе го знаеме од самиот терен. Така да уште ќе напоменам, се што ќе видите денеска е од западни медиуми, за да не може да кењате утре дека ете во се некои пропагандни информации, дека сум ги нашол, не знам, некој прокремљ, нели, медиуми, така да немате, значи нема основ за кењи, се разбираме. Тоа е многу битно, барем кај мене. Вака сега, прво нормално ќе почнеме со она што е најбитно и во оваа ситуација, ако мене прашувате, најстрашно од она што потенцијално може да се случи, а тоа е конфликтот во Украина. Значи оваа мапа која што практично ја користиме ги следи така речено сите конфликти во светот. Значи зборувам за поголеми регионални конфликти, каде што само на кратко ќе спомнеме дека голем дел од нив немаат некоја тенденциозно голема улога во промена на пазарите, прост пример, картелите во Мексико или граѓанските војни во Централна Америка, без разлика каде се наоѓаат, дали е Хаити или е, не знам, останатите, значи ги има доста вакви конфликти. Потоа, централните конфликти во Африка исто така, без разлика дали е Конго, дали е Судан, колку и да се жестоки, не представуваат голем, на некој начин,
проблем за светската економија, со исклучок на централниот дел, каде што веќе објаснивме, ако сеќавате, че ова го објаснувавме многу пати до сега, посебно деловите каде што станува збор за Нигер и за, значи ова е централниот дел практично овдека, Нигер и практично доставата на ураниум во Франција, тоа е нешто што потенцијално може да предизвика и предизвикува, посебно растење на цената на ураниум во Франција, но повторно во оваа ситуација небитно не е толку да речем голем овој конфликт што би можел на некој начин да наштеди во оваа ситуација и денеска зборуваме претежно за Black Swan настани, подетално кога ќе обработуваме воени конфликти, знаете дека правиме и таков тип на видеа каде што обработуваме поголеми воени конфликти баш на оваа карта и гледаме како истите потенцијално би можеле да влијаат на пазарите, позитивно или негативно за нас нормално, но во оваа ситуација само на кратко да спомнеме дека нема некој голем потенцијален Black Swan кој што може да настапи од овие конфликти овде. Уште јас ќе напоменам, главните два конфликти кои што може да предизвикаат енормни да речем бранови во економијата, како што кажав, првиот е Украина и Русија, вториот и понатаму останува Израел и сите околу Израел, со тоа што веќе имаме помирување на конфликтот, затоа и не е вклучен во оваа листа од 5, затоа што моментално имаме смирување на топката, така речено. Има некои повремени, не знам, гледате, Либан и понатаму напаѓа, Јемен и понатаму напаѓа мети на Израел, но нема толку голема ескалација како што беше во моментот кога, например, Иран нападна врз Израел и обратно, така да сега за сега не го земаме во превид, ќе земеме повеќе од аспект на оној конфликт за нафтените полиња, кој на која страна и така натаму, затоа ќе поразговараме малку подоцна. И нормално уште еден таков конфликт кој што може да предизвика големи проблеми, големи брнувања е Тајван. Тоа е обработено во денешното видео, ќе го добиете нормално по ред. Само сакам да ви кажам дека затоа и не се земени останатите, значи Авганистан. Што може Авганистан да направи за да попречи, не знам, било каков тип на economy change ни светот? Нема, така. Затоа и кажав, ова се трите конфликти и се уште остануваат истите како најголеми потенцијални Black Swan настани, со тоа што ово е доста оладен, иако за жал тоа не би го кажале палестинските цивили, но тоа е тоа. Очигледно Арапската лига има побитни работи освен да се грижи за палестинците. Нивни проблем. Не е наш, како и да е. Да се вратиме, значи, на главните теми. Као што кажав, првата тема е Русија и Украина. Уште еднаш ќе кажам, значи, верувале ви или не, се наоѓаме буквално на секунди пред нуклеарна војна, значи ова што се случува е ненормално. Западната страна е комплетно ретардирана. Значи, ако се сеќавате, допред само 2 години, само да ве потсетам, значи краток да речем потсетување на како се тоа се движеше, значи војната почна нормално 2022 година февруари, да не заборавиме дека во тоа време западните земји, посебно зборуваме европските во оваа ситуација, одбиваа било каков тип на помош за Украина. Ако се сеќавате, пример ќе ја земам Германија како најдобар пример во оваа ситуација, кажуваше дека освен шлемови, панцири, газа и завои, друго не планира ништо да даде, за потоа да даде артилерија, да даде леопард тенкови, сега се разговара само што добија Таурус проектили, кои што се со долг рейндж и може да нападнат длабоко во Русија, да не забораваме дека моментално се преговара авиони, а пред 2 години беше муаветот не даваме ништо повеќе од шлемови, така да тоа е стандардна работа, капиталистите се нели како дува ветерот, како ќе каже Uncle Sam, па така и во оваа ситуација ништо ново. Сега докаде сме стигнати, значи за оние кои што, пазете, BBC, значи не може да биде по негативно расположено против Русија од BBC, така. Значи прво ова е целосната мапа на Украина, така, каде што знаеме дека поголемиот дел од источно, значи 25% од вкупната количина на Украина моментално се под директна контрола на Русија, со тоа што ова е Донецк, зборуваме Донбас регионот, Донецк и Луганск, како и уште 2 области на југ. Значи чисто да видите зашто станува збор, значи земене, само да видам како се вика, едната е Херсонска област, а другата само да видам како се викаше, значи Керсон и уште една во средината овдека, сега да му тепа да не сеќавам како се викаше, како и да е. Значи 4 области се земени. Со тоа што сите оние кои што кењаат дека нема напредок, дека наводно има стагнација, нека погледнат уште еднаш на картата. Значи добија изненадување од север, ова е од Белгород, затоа што Белгород е постојано под напад. Значи руски трупи, така речена северна дивизија, значи нападна и се движат кон Каркив. Каркив е вториот
по големина, тоест со Х се чита Харкив, вториот по големина град во Украина. Така да имате нели колку е ова големо, значи ова не е ништо мало. Во секој случај, ако продолжиме да гледаме самата карта, можеме да видиме дека Русија направила страшно голем напредок. Еве ви прост пример, 5 октомври претходната година, ако сеќавате, беше муаветот за Авдиивка, дека нема шанси да падне, дека Авдиивка не ја даваат. Нормално за на 13 мај веќе не само Авдиивка, туку и Часив јар, кој што се наоѓа на север од Авдиивка, уште еден еве го Часив јар, значи тој се извинувам, тој беше блиско до Бахмут. Како и да е, идејата е дека целосно е завземена Авдиивка и веќе влегуваат во, да речем, следните населени места кои што ги наоѓаат таму. Истата ситуација беше со Бахмут, не го даваме, Бахмут падна и како што гледате дури и Часив јар, тука е практично втората населба која што исто така утврдена, која што само што не паднала. Значи стандардна реторика, ако се сеќавате ова почна уште од Мариупол. Мариупол нема шанси да падне, Мариупол не го даваме. Откако русите го земаа, Мариупол е небитен, тоа е некое таму малецко градче. После влеговме на Бахмут, истата ситуација, Бахмут до смрт, никако Бахмут не смее да падне. Бахмут русите го зема малецко градче, некое небитно, тоа нема никаква врска. Истата ситуација беше со Авдиивка, а во исто време да не забораваме дека десетици илјади украинци умираат за да ги одбранат овие места, нели, за тоа што мора демократијата да се брани на НАТО, за на крај да излезат овие ретардирани нивни водачи, почнувајќи со зелениот, и да кажат да не е битно, ова не е стратешка битна позиција, некој селце е таму, ме разбираш. А претходно десетици илјади украинци умираат за да го одбранат. Истата ситуација моментално со Часив јар, истата ситуација исто така и на почетокот со Вовчанск, кој што исто така голем град на северот од Украина. Идејата е дека значи ситуацијата е катастрофална, моментално се повеќе и повеќе паѓаат, да речеме овие одбранбени позиции кои што се воспоставени од Украина, се повеќе и повеќе се гледа дека нема доволно практично луѓе за да ги одбранат овие територии, ова огромна, значи ова е стотици километри долга борбена линија, значи потребни се огромна количина на луѓе и гледаме дека сето тоа драстично се одразува на Украина на секој аспект. Моментално јас ќе ви кажам од моје искуство, мојата фамилија и понатаму е таму во Днипропетровск, значи имаат само неколку часа на ден електрична енергија, имаат постојана, значи буквално се шетаат како шинтери нивните воени, да речем, нели, регрутери и по улица собираат секој кој што е над 25 години, значи Украина донесе нов закон со кој што без разлика дали сте инвалид, наркоман, шеќераш, нема ништо веќе не ви помага. 25 до 60 години, господине, влезете ве молам во комбето, вие сте следниот возач на Леопард тенк. Сега, нели, дали ќе ви се погоди Леопард или Челенџер или од во американски канти за ѓубре, не е битно. Битно е ќе бидете следниот возач на една од овие канти. Знаете како сите тие завршуваат, значи нели до сега беше кењање како никогаш до сега Челенџер тенк не бил уништен, за сега десетити Челенџер тенкови да се уништени. Истата приказа беше за Леопард и истата приказа нормално беше за Абрамс кантите за ѓубре од Америка и сега моментално десетици такви, значи буквално изгорени канти се или негде на средината на ова воено поле или пак се паркирани во Москва пред амбасадите на овие значи на овие држави, да не забораваме, тоа постојано им го прават. Значи се тоа што го донираат на Украина, изгорено, нели, и уништено им го враќаат пред амбасадите во Москва и им го оставаат да го гледаат, нели, на сите овие мочковци од запад кои што донираат. Сега, значи како изгледа ова со шинтерите, немој да мислите дека, нели, јас ова го измислувам, нормално многу од западните медиуми ќе ве убедуваат дека тоа е наводно само некакви местенки, тоа е руска пропаганда. Еве, значи ова е од Радио Слободна Европа. Радио Слободна Европа е практично купено и, нели, одамна веќе од Сорос и екипата. Еве како изгледа, значи погледнете, ова се доброволци. Значи, ако ова не се доброволци, ја не знам што. Мислам, комплетно доброволно, гледате, значи човекот уствари се тепа за да влезе во кола, нели, за да биде регрутиран, погледате. Значи ја мислам дека себе е јасно како изгледа регрутацијата во Україна. Люди, які залучені до цієї роботи, насправді такі самі мобілізовані і тільки ќе погледнеме уште неколку примери има на видеото, чисто, нели. Значи погледнете, ова е подоброволно здравје, ја не сум видел.
Што да ви кажем повеќе? И тоа, пазите, ова е, нели, Радио Слободна Европа. Значи, Европа дава пари за вака да бидат регрутирани млади луѓе и да бидат убивани во, нели, на фронт. Значи, тие муабети што ви кажуваат дека Украина луѓето одвај чекаат да отидат на фронт, тоа се, нели, муабети за насител, само да ви кажем, еве како изгледа моментално одењето на фронт во Украина. Значи, тие што биле доброволци веќе се одамна во гроб, сега сето тоа што е останато е или во бегство, или се крие само, нели, за да не биде регрутирано, затоа што знаеме како завршуваат сите овие млади луѓе, за жал. Значи, сите се регрутирани, имаат, верувале или не, 2,5 недели. Значи, се мислите, 2,5 недели тренинг, значи, они сироти уште не знаат ни да држат пушка и ги праќаат во некоја гора, каде што, да не забораваме дека Украина нема никаква авиација и буквално се оставени на милост и немилост на, нели, другата страна. Ова е, знаете, сами, значи, извадено од Њујоршкиот артикл, каде што стои дека околу 500.000 се моментално жртвите во оваа војна, со тоа што овдека е преработено во детали. Значи, да, ова е заедно со руската страна, но ова е, значи, крајно ублажена бројка, ви кажувам веднаш. Значи, ова е што смее да си дозволи Западот да представи. Значи, замислете, ова е што он смее да каже, замислете колку е реално голема оваа бројка, значи зборуваме 500.000 војска е умрена на ова поле, со тоа што нормално никој нема да ви каже колку е вистинската, тоа ќе го дознаеме за жал на крај, но битно е дека, како вели таа свињата американска сенатор, вика битно руси умираат. Тоа е најбитно. Не е битно дека моментално Украина нема машко за лек, значи таа држава е готово, избришете ја, не постои. Да не заборавиме сега зошто е ова сето толку битно и од каде е целата оваа реална опасност за Трета светска војна. Значи се навраќаме на моментот дека во 2022 година поголем дел од овие држави не сакаани да слушнат за воена помош на Украина, но како Украина ја губи војната, така се повеќе и повеќе овие ламји од западот, затоа што ги, нели, знаете како, многу едноставно кога умираат украинци, не умираат англичани, не умираат германци, не умираат американци, што сакаат нека прават. Да им, не е проблем колку треба ќе дадеме муниција, нели? Сега што е проблемов? Значи на крајот тоа што они не можат да дадат толку колку што Русија може да произведе, тоа е веќе општо познато, претходно сме го обработувале, нема да навлегуваме во тоа. Значи моментално каде е проблемот? Камерон, кој што е премиер на Англија, дозволува, тоест не е премиер, не знам, министер за одбрана или како и да е, некоја висока позиција моментално држи во кабинетот на Британија, значи дозволува на Киев нивните Storm Shadow, тоа се long range, нели, проектили, да бидат користени за напади длабоко во Русија, верували или не. Значи до тука сме стигнати. Да видиме како се до тоа се развива нормално. Макрон истата ситуација, дозволува, значи, се што е дадено на Украина да се користи за напад длабоко во Русија. Да не забораваме дека тука е и геноцид Џо, без геноцид Џо ништо, значи да бидеме јасни, тука е шефот, да се знае кој е шефот. Значи Бајден исто така дозволи на Украина да користи оружје за напад во длабоко во Русија. Значи ова сега што може да видите се буквално во овие последни една недела. Така, 31 мај, овдека имаме 3 мај и овдека имаме 7 дена, значи па е отприлика негде 31 мај, што значи дека сето ова е буквално сега. Така, зошто ќе разговараме, тоа мислам дека е главната тема на овој дел, од каде се тоа и зошто сега. Значи, вака изгледаат, значи, проектилите кои што моментално ги поседува од различни држави Украина, а вака изгледа рейнџот кој што, значи, не се ни битни проектилите сега, што не ви менја ништо така. Вака изгледа до каде истите можат да стигнат. Значи, погледнете, Сан Петерсбург, Москва, без никаков проблем. Најголемите, значи, Волгоград, претходно Сталинград, најголемите значи градови, најголемите центри во Русија се директно во домет на Украина со овие проектили кои што ги поседува. И сега замислете најднаш на Украина и викате, па другар, терај. Има што ти треба, рокај, така. Значи Украина која што губи, која што нема изглед, што нема, значи тоа е, нема каде да оди, нема што да прави и сега и даваш целосна дозвола да удри каде сака и кого сака. Што има Украина да изгуби? Има нешто? Нема што да изгуби, така. Сега, каде е овој проблем? Значи, ова не ви го кажуваат на вестите за жал, ама ова е енормна провокација од страна на Западот. Така, значи, кога губите, веќе не знаете што да правите, тоа дури има една изрека во римското право, вели, значи, империјата колку е поблиску до крајот, толку по-луди се нејзините правила, па и оваа ситуација можеме да видиме, значи, НАТО е свесен што се случува овдека и дека ја губи целата оваа војна. Сега веќе влегуваме во некоја сосема ненормална сфера,
каде што се на располагање. Наеднаш доаѓаме во ситуација во која што активно се преговара помеѓу членките во Европска унија дека треба да се пратат војници во Украина. Значи да не забораваме на овој дел. Ова е енормна ескалација, значи ова е незамислива ескалација за тоа што може ова да прерасне, се разбереме. Со тоа што некои од овие земји веќе имаат своји трупи, неофицијално, додека за разлика од тоа Франција веќе официјално има своји трупи, признато, наводно инструктори, а нели неофицијално тоа се членови на нивната Foreign Legion, значи легија на странци. Сега, официјално погледнете сега, Европа треба, не НАТО, да прати трупи во Украина, значи ефективно се преговара, да ви биде јасно. Значи моментално во најголемите европски институции се зборува за тоа колку, кога, како треба да бидат пратени трупи потенцијално во Европа, во Украина, затоа што за Европа е незамисливо да изгуби оваа војна. Исто како што било незамисливо за Наполеон, исто како што било незамисливо за Хитлер, но ако, нели, добро е кога не учат, затоа што тоа на некој начин е позитивно за нас, значи само глупава Европа може да направи грешка како што тоа го направиле и турците, и Наполеон, и Хитлер, но ако треба, ако мислам дека време е. Сега, не само што разговараат за активно праќање на трупи, туку исто така разговараат и за припремање на европската индустрија за војна. Значи, они активно зборуваат дека треба да се пренасочи целата индустрија кон воена индустрија, како што тоа било случајот во Втора светска војна, например, уште пред да започне војната. Дополнително дека зборуваат дека треба, нели, целата оваа индустрија да се насочи кон поддршка на Украина. Да не забораваме дека во Украина веќе нема војници. Битно е дека ќе има тенкови, дека ќе има, нели, артилериски зрна, така, ако нема кој да војува со нив, така. Сега, пред да преминеме на тоа што кажа Чичко Путин за целата оваа ситуација и како се тоа кобно ќе заврши и за Европа и за целиот свет, значи да не забораваме дека 60 милиарди долари американците одвоија за помош на Украина, од кои што само некој ситно ќе отиде во Украина, се останато оди во нели самата машинерија за производство на одбрамбени средства во Мурика, кои што потоа ќе бидат пратени во Украина. Украина само треба да даде војска. И сега веќе одиме до степен каде што, значи, двете страни се свесни, во Европа немаат проблем никаков да се намали што може повеќе границата за конскрипција, за, нели, задолжителна војска. Со тоа што дури се оди негде дека треба до 18 години да се намали, значи не 25, до 18. Ако треба деца од градинка, значи право пушката и пуштај го на, значи еве до тој степен е ретардирана Европа, каде што не е проблем кога не умираат германци, но во Украина можеме да ја намалиме оваа граница дури до 18 години. Така да тоа кога следен пат ќе изборува за демократија, не ги заборавајте овие моменти, затоа што така се добива демократска војна, пракаш туѓи војници, им даваш пушки и викаш нема проблем, тоа може и на 15 да ги ставиме у војска. Нема никаков проблем. Сега проблемот е што овие 60 милиарди не можат туку така да дојдат во Украина, значи прво треба да произведете за да стасаат истите во Украина. За ова се потребни некогаш дури и години, не само месеци. И овде, како прочитате овој артикал, активно кажува дека овие 60 милиарди додека стасаат во Украина, Украина може и да ја изгуби војната. Сега нормално, како одговор на сето ова, руската страна истапи со концизни предупредување, нормално. Значи, знаете како ова моментално со Западов како изгледа. Степен по степен, знаете како му давате прст и он ви ја зема целата рака, па така и со Западов моментално. Ќе дадеме на Украина тенкови, Русија не реагира. Ќе дадеме на Украина артилерија, Русија не реагира. Ќе дадеме на артилерија проектили за голем дострел, Русија не реагираат и сега они нели си тестираат лимити. Сега останува да видиме до кога, затоа што нели ова многу често може да заврши кобно, историски гледано неколку пати веќе видено во Европа од страна на Русија. Значи Москва веднаш кажа дека било кој француски војник без разлика каква улога има, значи е легитимна мета. Интересно е тоа што ова не се спомнува во јавност, но ако ги следите каналите кои што ги следам и јас, многу често се случува да видите мртви тела на војници во француска униформа, да видите настрадани во нели напади на оние хотели, не знам било каков тип на објекти каде што истите се постојано нели сместени. Така да ова веќе се случува, само што официјално не се кажува нели пред сите, затоа што би било брука, би било проблем и би било, уште нешто ќе напоменам, момент за уште поголема ескалација, со тоа што нормално, значи, еве до каде стигнавме, значи, отворено
Путин излезе и кажа, значи без никакви двосмислености, дека ово што моментално се случува, посебно кога станува збор за ово што веќе го демонстриравме, односно ова потенцијално напаѓање длабоко во, овдека беше, значи овие напади длабоко во Русија, значи отворено кажа дека во однос со тоа какво оружје ќе биде користено, значи таа држава ќе биде целосно одговорна, не одговорна на вести, туку одговорна со сите своји, без разлика дали се воени бази или пак се било каков тип на инфраструктурни објекти низ светот. Што значи дека напад на територија на Русија длабоко во неа, заедно со било која од овие мети, ќе биде вратен веднаш по инфраструктурата на таа држава на глобално ниво. Така да се надеваме дека нема да стигне до таму, но ете каде се тоа се движи за жал, тоа е реалноста. Значи отворено кажа Путин, значи тоа е практично, ако имате тет напад, значи голема веројатност дека активно имате војна помеѓу Русија и таа друга држава која што дозволила ово оружје да биде користено на територија на Русија. Дополнително да не забораваме дека позади Русија во оваа ситуација дебело стои Кина. Тоа ќе го покажеме и кога ќе разговараме за Кина и Тајван, каде што значи веќе активно значи Русија моментално е најсанкционираната држава во историјата. Најсанкционирана, ниту една држава немала волку санкции, а покажавме дека има најголем економски напредок, ако нека Кења дека тоа бил воено-индустријски напредок, тогаш каков е на Америка? Воено-индустријски напредок исто. Но во исто време, да не забораваме дека моментално, почекајте, значи наскоро следува, АМФ, значи Интернационалниот монетарен фонд моментално ги променува своите проценки наскоро, во кои што мора да признае дека Русија е на 4-то место по економија во светот, значи го завзема местото на Јапонија моментално. Не знам како ќе се оправдаат пред сопствените луѓе кои што ги гласаат и овие ретардирани од ЕУ и ретардираните Uncle Sam муриканци, значи не знам како ќе се оправдаат за тоа, но кога АМФ доаѓа, значи веќе е најавено, само што се чека да биде публикувано, каде што Русија моментално е ефективно 4-та по големина економија во светот. Нека Кењаат они дека тоа било не знам каква економија воена, нели, само нека го запишат. И значи како што кажав, Кина стои позади сето ова, сега каде е овдека проблемот? Значи Black Swan настан, јас во оваа ситуација највеќе гледам во потенцијално ескалирање за време или пред овој самит. Значи прво Швајцарија веќе ефективно не е неутрална земја. Значи после ова Русија веќе не знаете како оној статус кој што го има меѓународно познат како неутрална земја, Русија веќе не го признава, значи ефективно Швајцарија застана на страната на НАТО ЛГБТ заедницата, така да во оваа ситуација, значи зошто велам дека потенцијално може да има ескалација, значи моментално не може да се овера поддршка за овој самит, значи како ретардирано е оваа страшна работа, тоа е како во Втора светска војна вие правите самит за мир, а не ја вклучувате Германија. Значи сите доаѓаат на самитот, но не и онаа која што е нели најголема во оваа ситуација држава во војната, па и овде, значи моментално вие правите самит за мир, а не ја поканувате Русија, Кина вели не доаѓам. И моментално вие уствари си разговарате еднострано со кој да дојде дека наводно треба да има мир. Само што вие практично агресоров не сте го викнале, значи како вие разговарате дека има мир кога не доаѓа земја која што нападнала, така. Значи ова е катастрофално. А верувам дека за да соберат поддршка единствен начин, она што моментално се случува во Израел, верувам дека потенцијално може да се случи и во Украина и Русија, односно да имаме провокација врз Русија со цел истата да ескалира, за да може да кажат ете гледате Русија е негативец, Русија е крајно ескалаторна земја, Русија има намера да освои цела Европа како што Кења до сега и да присоберат уште повеќе поддршка за овој самит, така да од денес кој што е 7 јуни па до овие 15-16 јуни не би ме изненадело било каков тип на ескалација, значи гледате дека Западот е доста како да кажам, префриган, значи нападот кој што беше во Крокус, каде што загинаа повеќе од 100 цивили, беше организиран од Украина под покровителство на Западот, сите го знаеме тоа. Значи не ми би изненадило нешто такво со цел да се испровоцира Русија да направи ескалација, не знам, да удри цивилни цели во Украина или така натаму. Така да тоа е потенцијален Black Swan настан кој што на вистина може да предизвика катастрофални последици. И еве, уште како што кажав, значи Кина нема да се приклучи на ова. Многу од државите праќаат некои треторазредни чиновници, заменик на заменикот на секретарката на генералниот секретар, се разбираме. Значи
Тоа е колку моментално се заинтересирани за овој конфликт, но уште еднаш ќе кажам, значи на Украина не ја одговара овој конфликт да замре, не ја одговара да нема веќе публицитет, така да потребна е некаква голема ескалација за да нели се врати вниманието врз Украина и врз овој конфликт, за жал. Тоа е реалноста, а како може тоа да се направи? Може само со ваков тип на ескалација. Уште еднаш, ова не е мала работа, значи одвоивме многу голем, 30 минути моментално зборуваме, затоа што ова е крајно алармантно. Значи, крајно алармантно, уште еднаш ќе кажам, било кој детаљ од ова што моментално го спомнавме, дали тоа би бил напад во Русија длабоко со украинско оружје, дали тоа би бил, не знам, нов терористички напад, дали тоа би била било каков тип на ескалација, може да предизвика ова да прерасне во регионален конфликт, каде што ќе се замешаат многу страни. Така да, ова е многу битно, јас не знам зашто луѓе не обрнуваат внимание, но уште еднаш ќе напоменам, обрнете внимание, ова може многу лесно да излезе надвор од контрола. Така да, значи, реперкусиите се огромни и не можеме ни да претпоставиме што потенцијално може да се случи со пазарите доколку ефективно Франција влезе во војната или Германија влезе во војната, а ваков тип на, не знам, Таурус ракети или појма немам било каков тип на оружување кое што го дава Франција, кое што би било искористено, не знам, за напад на Москва, а вие ако имате војна која што ја губите и немате друг излез, зошто не би удриле со проектил во Москва? Така, ефективно би предизвикал, значи, ескалација на Трета светска војна. Не можеме ни да предвидиме што тоа би предизвикало на економските пазари, се разбираме? Че можеме само да си замислиме што тоа би предизвикало на економските пазари, затоа уште еднаш ќе напоменам, значи, во оваа ситуација, не знам, Господ нека ни е, јас сум атеист и велам Господ нека ни е напомош што би можело да се случи доколку дојде до проширување на овој конфликт, затоа што нормално дека Русија има свој сојуз за заштита со претходните СССР републики, почнувајќи од Казахстан, завршувајќи со сите други со стан. Да не забораваме дека овде ќе биде вклучена и Белорусија, потенцијално дури земите како што се, не знам, Ерменија и така натаму, така да ова може многу да ескалира. Сега, следниот конфликт кој што јас верувам дека е крајно проблематичен е замрзнатите руски државни резерви. Многу од вас мислат дека тоа е едноставно. Добро, да ќе ги земат резервите и тоа е. Тоа значи станува збор за 300 милиарди руски државни резерви, тоа не се. Значи тоа се 300 милиарди долари резерви на рускиот народ, пак ќе кажам, не на Путин, кои што се заробени по големиот дел од нив, 293 милиарди во европските банки, од кои најголем дел во Белгија, додека само околу 7 милиарди се заробени во Мурика. Значи тоа е многу битно затоа што во оваа ситуација многу е лесно за Мурика да каже абе дај ќе ги земеме кога не се кај нив, се разбираме. Значи поголемиот дел од потенцијалните реперкусии ќе бидат врз Европа, повеќе од колку што ќе бидат врз самата Мурика. Ќе ви покажам зошто, значи веќе Америка посегна по овие пари. Сега, прво и најбитно е фактот дека Европа веќе, значи, ги зема, односно, ова е каматата која што тие 300 милиарди долари ја направиле до сега од 2022 година, беше одземена и нормално дадена на Украина со цел да помогнат во оваа ескалација, така речено во оваа војна, за да се помогне на страната на Украина, со тоа што ова не е мала сума, значи 3 милиарди евра е моментално вкупната камата која што е заработени овие пари, која што е дадена на Украина. И ова е нелегитимно, но како и да е, се случува, тоа е тоа. Сега, да не забораваме дека овие 6 милиарди, скоро 7 колку што јас сум запознаен, Конгресот моментално донесе одлука со кој што истите ќе ги земе. Значи ќе ги конфискува од Русија и истите ќе бидат дадени, практично нема бидат дадени на Украина, туку знаете како тоа автоматски ќе бидат инвестирани, нели, во име на Украина, ќе бидат инвестирани во воената индустрија во Мурика, за потоа истите да дојдат во Украина во облик на тенкови, проектили, артилерија и така натаму. Со тоа што во оваа ситуација, значи Мурика се дрзна да ги земе овие 6 милиарди, ова скапо ќе ја чини, но нели времето ќе покаже, сега ќе ви покажам дека е тоа така. Сега, значи, ако се сеќавате, Европската унија, значи, сега веќе за тоа што Америка посегна и ги зема овие 6 милиарди, сега многу е лесно да кажете, абе, вие 294,3 милиарди, треба вие да ги земете, така. Значи, вие зимате 6, они зимаат 290 и викате, значи, вас вие моментот сега, вие треба, така. Значи, зашто викам ја, многу е лесно да кажете, сега вас ви е редот, треба да ги земете овие средства, со тоа што, значи, се повеќе и повеќе се ближиме кон тој момент. Сега, во исто време, да не забораваме дека и Путин го направи истото, значи моментално
значи ова беше пред само 2 недели, донесе декрет со кој што се дозволува во Русија да бидат одземени било каков тип на имот или капитал кој што е во собственост на компании или институции од западните. Со тоа што едни од следните кои што се одземени средства се Deutsche Bank, Unicredit, дури JP Morgan, верувале или не. Значи, овој тит-а-тет ќе продолжи и понатаму, со тоа што нормално дека Русија нема толку средства колку што има Западот, но ако на Русија и беа проблем овие 300 милиарди, до сега ќе престанеше да постои. Значи, ако можеа без овие 300 милиарди до сега, ако тие беа проблем, верувајте ми, Русија веќе ќе изгубеше и војна и се, но како и да е, нели, оставете го Западот нека си мисли, значи очигледно Русија ги отпишала овие резерви одамна. Сега, значи, веле, BRICS will accelerate launch of its financial system following Russian asset seizure and sanctions. Што ова значи? Значи, ако се сеќавате, јас затоа ви реков, овие две теми се многу поврзани, затоа добро е денеска да ги обработиме овие делови. Цело треба да се фокусираме многу повеќе на BRICS, затоа што веќе ќе ви биде јасно колку ова е позитивно за BRICS. Значи, не е само SWIFT. Да, во ред SWIFT има 11.000 институции кои што моментално работат и кои што се поврзани преку овој систем, но затоа имаме и два други во светот, меѓу кои првиот е кинескиот, кој што е половина од вредноста на SWIFT, значи од 11.000 ово има 4.500 во 114 земји, но званично во 182. Така, значи 182 земји имаат представници во кинескиот ЦИПС, кој што е така речено паралелен на SWIFT. Дополнително рускиот има сега да видиме како тоа изгледа, 550 организации, овдека спајаат компании, банки и така натаму, во околу 16 земји. Да, ова не е многу, но да не забораваме дека Русија и Кина се на иста страна и во оваа ситуација многу е голема веројатноста да се фокусираат на ЦИПС, така, кој што ќе го замени SWIFT барем за источната страна. Очигледно гледаме дека овие компании со тоа што во оваа ситуација, значи веќе имаме момент каде што значи доаѓаме во ситуација каде што имаме паралелен систем кој што се напреварува со првиот, а овие држави, како што се Кина, Русија, па би ги ставило овдека и Индија и останатите членки на БРИКС и азијските земји, нема некоја потреба од Западот. Што е тоа во Европа што се произведува, што го нема на исток? Или што е тоа што Европа го има, а го нема на исток, се разбираме? Така да во оваа ситуација голема веројатност е дека, како што може видите и сами, се повеќе и повеќе имаме недоверба во SWIFT. Значи, ако вие можете тоа да го направите на Русија, тогаш што би ве спречило тоа да го направите на Шри-Ланка, на Централна Афричка република, на, не знам, Конго, на Ел Салвадор, на Колумбија, така. Значи, идејата е дека се помалку и помалку има доверба во овој прозападно ориентиран систем кој што очигледно е направен со цел да ве казни доколку не играте по музиката на ретардираниот Запад. Така, што значи дека ова уште толку ќе забрза не само дедоларизација, туку и напредување на ваков тип на паралелни системи кои што функционираат надвор од доменот или од, да речем, зоната на инфлуенс на SWIFT. Се разбираме? Значи, овие големи институции, како што можеме да видиме, се комплетно спремни да превземат. Така. Сега, значи, да не забораваме на многу битна работа, не е овдека само развивањето на паралелни системи, туку и, значи, ако вие немате доверба во западниот систем, како што е SWIFT, вие немате доверба ниту во доларот, кој што е практично, или wallpaper на SWIFT доларот, така, и немате доверба ниту во муриканските обврзници кои што до вчера сте имале. Така, значи, Кина од почетокот на оваа година направи рекорден дамп. Значи, нешто невидено, погледнете. Значи, во голем период на назад невидено колку продаде. Така, значи, погледнете, ова се државни обврзници на Мурика кој што ги продаде во износ од 53,3 милиарди долари. Така, значи, 53,3 милиарди, погледнете, само во едно продавање. Тоа е само во еден месец, се разбираме. Што значи дека Кина што побрзо се обидува да се ослободи од мурикански долг, затоа што повторно, ако вие имате мурикански долг, кој што вие треба практично да го наплатите од Мурика, од владата, ефективно ако вие сте во војна со таа држава, нормално дека нема да ви плати за нејзиниот долг, се разбираме. Значи тоа ќе остане дупка во вашиот буџет, значи тоа се
900 милиарди колку што моментално има Кина, значи пари кои што никогаш нема да си ги вратат ако влезат во војна со Мурика, така. Значи ефективно вие гледате дека нема поента да ги држите овие ствари и сите тие пари моментално ги претвараат во злато, така. Со тоа што погледнете. Официјално 24 јануари 2024 година. Вика, странските централни банки размислуваат 2 пати пред да купат мурикански обврзници. Не знам зошто ова вака. Чудна работа. Значи, ако се сеќавате кога за прв пат го објаснивме ова беше пред некои 3-4-5 месеци, кога направивме нели тема само за овој дел, објаснивме дека голема е веројатноста дека остатокот од светот ќе изгуби целосна доверба во доларот, целосна доверба во обврзниците на Мурика, целосна доверба во SWIFT во моментот кога ќе бидат одземени руските државни резерви. Ние гледаме дека тоа се случува. Значи Мурика посегна, ги зема овие 6 и сега наред е Европа тоа да го направи. Ако тоа се случи, барем според оно што јас го гледам, се поголема е веројатноста дека вие ќе направите БРИКС да забрза како никогаш до сега. Јас ви кажав, ворп брзина, тоа ви го кажав пред месеци, сега ќе го повторам. Во ворп брзина ќе го забрзате и БРИКС и нивната меѓусебна соработка на финансиски аспект, посебно кога станува збор за ваков тип на, нели, мрежа за комуникација помеѓу финансиските институции, која што гледаме дека моментално е во напредок за разлика од SWIFT. Значи ЦИПС расте секоја година, се разбираме. Така да, само напред. А ова дополнително колку забрзува дедоларизација, тоа е веќе, нели, сосема друга тема за која ќе разговараме утре. Сега, значи, уште еднаш ќе напоменам. Нека ги земат. Аман, значи ја од кога викам? Нека ги нека ги земат веќе. Дај, значи само нека ги земат. Значи да видите тоаш колку ќе биде интересно за целата оваа приказна, само нека ги земат. Значи уште еднаш ќе напоменам, ова може да предизвика голема катастрофална последица, зашто го велам тоа сега, значи која е поентата, како се тоа ќе заврши потенцијално. Значи не заборавајте дека ова ќе направи енормна недоверба помеѓу останатите блокови во светот. Се разбираме? Уште еднаш ќе напоменам. Значи замислете што ќе се случи со арапите, што ќе се случи со Азија, што ќе се случи со оние големи ентитети на светот кои што ќе видат, чекај, на Русија и земаат 300 милиарди. Па нас, значи, без никаков проблем ќе ни земат кога нема да ги слушаме. Така, значи вие правите со ова без да размислуваат останатите сегменти да се оддалечат од вас, се разбираме? Значи веднаш да се оддалечат, да воопште да не им паѓа на памет да размислуваат за тоа. Прост пример за ова е следниот дел што ќе го разговараме, а тоа е смртта на петродоларот. Значи петродолар, за оние кои што не знаат што е, ние го имаме тоа обработено на нашиот канал, представува договор помеѓу Саудиска Арабија и Мурика после нафтеното ембарго и војни и сето оно што се случувало, каде што Мурика ја зема под крило, значи целосно Саудиска Арабија и ефективно почнува да ја брани во замена за истата да ги тргува. Значи во ОПЕК сите земји мораат да тргуваат се што е во однос на доларот, се што е во однос на нафтата во долари. Така. Значи како функционира тоа? Функционира на овој начин. Значи моментално се договараме дека сите трансакции за нафта во светот ќе бидат направени во долари и на тој начин практично и Саудиска Арабија има голема корист затоа што целосно е под заштита на Мурика, значи се што им е потребно во однос на зборуваме воена заштита е под Мурика и тоа не само Саудиска Арабија, туку овдека спаѓаат оние најголеми членки на ОПЕК, како што се Оман, Катар, Обединетите арапски емирати и така натаму, со исклучок нормално на Иран. Но идејата е дека нормално се што се тргува да речем во долари, ако има нели било каков тип на профит, потоа влегува во мурикански обврзници, значи имате енормна корист и за едната и за другата страна. Се разбираме? Затоа што во 70-тите, 71-та кога ова е така речено, нели, воспоставено, 73-та да се извинам кога е воспоставено, значи вие имате ситуација во која што овие производители како најголеми во светот, нормално зборуваме за арапите, дополнително нели доларот имал голема глобална да речем сила, дополнително и обврзниците на Мурика практично имале добивка, значи биле вредни, се разбираме. Со тоа што да не забораваме дека 71-а Мурика излегува од златниот стандард, а 73-та влегува во петродолар, се разбираме. Што значи дека Мурика само 3 години принтала тоалетна хартија без никакво покритие, се разбираме. 71-а прекинува со златниот стандард, каде што доларите имале вредност во злато, така, и затоа не можело да принтаат колку сакаат, додека 73-та истите почнуваат да имаат вредност во нафта, односно сите трансакции во нафта во целиот свет
биле процесирани во долари. И затоа практично секоја држава има потреба да има повеќе долари за да може да купи нафта, иначе не може да функционирате така. А во исто време, како што кажав, за арапите е енормно практично и профитабилно затоа што се целосно заштитени и нивниот суверенитет и дополнително се што ќе биде направено во профит практично го добиваат назад во државни обврзници на Мурика. Значи конкретно многу позитивен дел и за едните и за другите. Така, со тоа што да не заборавиме што се случуваше кога одредени луѓе одбиваа да тргуваат нафта во долари. Значи, или се обесени, или се убиени како кучиња на земја. Значи, знаете што зборам, нормално, нели? Наводно кај првиот најдоа оружје за масивно убивање, кое што до ден денеска не е најдено, значи зборувам за Ирак и за Садам Хусеин, значи го обесија човекот, а беше под, нели, дека ќе убиеме 2-3 милиона цивили, за да ги најдеме, нели, оружјата со кои што он сакаше да ги убие истите овие цивили, се разбираме. Значи Мурика и Европа убија неколку милиони цивили во Ирак со цел да ги најдат оружјата со кои што он сакаше да ги убие овие цивили, се разбираме. Значи да не се мачи он, оние завршија работата, само што оружјата никогаш не беа најдени. Истата ситуација и со Гадафи, одби да продава во долари и предложи да биде динарот на Либија, значи валута на цела Африка, со тоа што он имаше доволно злато за да го покрие овој динар за валута на цела Африка. Замислете, целиот афрички континент да тргува во либискиот динар во противвредност на злато, каде што нема да има инфлација. И за тоа нема Гадафи. Значи јас го гледав целиот тој конфликт во живо буквално, значи како беше емитувано сето она што се случило, така и го следев. За жал, тоа е она кога во погрешно време сте истапиле да поживееш уште некоја година, сега ќе беше во БРИКС и никој немаше да може да го чепка, но тоа е реалноста. Како и да е, ова е само да ви стане јасно кои се консеквенците ако не продавате, значи, нафта во долари, се разбираме. Вака завршувате, со тоа што сега веќе се други времења. Зошто го велам тоа? Официјално, верували или не, значи овој договор за петродолар мора да биде обновуван постојано. Со тоа што истиот истекува за само 2 дена, во понеделник. Затоа велам дека ова е доста интересно издание на денешното видео. Значи на 9 јуни официјално истекува договорот помеѓу Саудиска Арабија и Мурика за петродоларот, каде што се повеќе и повеќе вести излегуваат дека нема да биде обновен. Прв пат во 50 на години. Значи останува да видиме како се тоа ќе биде направено, но зошто е тоа така? Значи не случајно Саудиска Арабија влезе во БРИКС, официјално е влезена, оние кои што мислат дека не е, влезена е, иако и требаше време за да одлучи, официјално е членка на БРИКС. Не за џабе, значи Русија е членка на ОПЕК+, а не Мурика. Значи ова што моментално го гледате е најголемите партнери на Мурика моментално се превртуваат на другата страна. Значи тоа е капитализам со свој камен по своја глава. Моментално гледаме буквално преврат. Значи моментално гледаме целосно, да речем, прекројување на светот и тоа го гледаме во живо, се разбираме. Сега оние кои што кењаа дека дедоларизација била научна фантастика, нека го погледнат ова, значи понеделник како ова се оствари, ова ќе биде eye-opening за многу луѓе. Значи нема западните медиуми воопште не го ни спомнуваат ова, верувале или не. Значи се од источни медиуми до сега успеав да го дознаам ова, останува да видиме дали ова ќе се случи или не, но ако се случи ова, автоматски ќе имате целосно прекројување на економијата во светот. Ова е голема работа. Зошто го велам тоа? Значи веќе Обединетите арапски емирати, кои што претходно беа обврзани да тргуваат само во долари, ефективно тргуваат и со Индија и со Кина во локални валути. Значи да не заборавиме, ова е голема работа. Саудиска Арабија е во преговори со Кина веќе долго време дека ќе тргува нафта во ремнемби, тоа е кинескиот јуен, нели, за меѓудржавно помирување. Значи ови кажува дека завршена е приказната. Најголемите, да речем, во оваа ситуација тоа се и први практично најголеми членки на ОПЕК+, нели, иако Обединетите арапски емирати се помали, но битно е дека во оваа ситуација како нови членки на БРИКС
покажа дека заврши приказната со петродоларот, што значи дека сега ефективно од понеделник, ако ова се случи, значи доларот е само зелена тоалетна хартија, значи во буквална смисла на зборот, нема никакво покритие позади истиот и да не забораваме дека ова нема ни потреба да се чека до ефективно затварање на петродоларот како договор, тоа веќе ние го гледаме. Во 2023 година 1/5 од вкупната количина на нафта во светот била тргувана надвор од доларот. Значи, еве, да не биде дека ова е само, нели, као ова некоја си небитна страна, еве, значи, што велам јас, постојано ви го наваѓам ова на западни страни, каде што нема, значи, оние ако лажат, тогаш ще се лажат самите себе си, така. Значи, The Wall Street Journal, по американско здравје, вели, 20% од вкупната количина на нафта која што моментално се тргувала во светот, не била во долари. Лошо. Нема, вика, нема дедоларизација, вика, тоа е само во главите на овие што се про Путин, про, нели, си, така да, нели, нема, тоа е... сега да не забораваме дека моментално ефективно, значи, иако ова е тивка војна, се случува, веќе разговаравме, ако се сеќавате, за оваа војна на ресурси, каде што ОПЕК плюс и понатаму продолжува со oil cuts, така, значи намалување на производството на нафта со цел да се напреварува со западот во однос на цената на нафтата. Нормално, на Америка и одговара цената на нафтата да биде поевтина, со цел да не делува на низината економија, да не делува на низините граѓани. Дополнително, најлош период за висока цена на нафтата е сега во Мурика, каде што имате претседателски избори, значи теоретски шанси нема да победи геријатријот Џо, доколку се високи цените на горивата, но гледаме дека ОПЕК плюс и понатаму продолжува со овие намалување на квотите за производство, што веќе го обработивме во претходните вести за економија и биткоин, и тоа е ефективно уствари војна со Америка во однос на цените на нафтата. Што значи дека овој рифт не е од сега, се разбираме че овој рифт веќе постои некое време, ако се сеќавате, ние ефективно уште од 2023 година, значи само момент да го се случуваат овие намалување на стапките на производство со цел да се покачи цената. Нешто што на Америка не ја одговара, погледнете и сами, значи буквално моментално се во загуба производителите во Америка со цел, нели, да постапат по самата политика која што ја поставува Мурика, значи направија се што можеа, продаваа своји државни резерви со цел да намалат цената не се намали. Сега зошто е ова толку битно? Значи не случајно, дали вие мислите дека беше тоа случајно што ги одбра Египет, Етиопија, Иран, Обединетите арапски емирати и Сирија. Значи еве да ги забравиме први Египет и Етиопија, иако се многу битни, затоа што Египет е директно вклучен и го поседува Суетскиот канал во транспорт на ресурси, вклучувајќи и нафтата, така. Но овие последниве три, тоа се Обединетите арапски емирати, Сирија и Обединетите арапски емирати, Саудиска Арабија и Иран. Тоа се најголемите производители на нафта и едни од главните членки во ОПЕК+. Ова не е случајно. Значи БРИКС не ги бира овие држави случајно, се разбираме. Ги бира затоа што ефективно, моментално преку овие три држави, заедно со Русија, го диктира пазарот за нафта, се разбираме. Значи они се тие кои што моментално одлучуваат која ќе биде цената на нафтата. И многу лесно може да ја покачат, без разлика дали тоа се допаѓа на западот или не, се разбираме. А до вчера, значи од каде до каде стигнавме? Од петродолар во 1973 година, каде што Америка преку директна контрола на нафтените извори во оваа ситуација на Саудиска Арабија и останатите членки на ОПЕК+, диктирала и цена и се, така. Сега најнаш Америка е целосно изолирана и имате комплетен пресвет, каде што арапските земји, овие големи производители на нафта, се комплетно на страната на БРИКС. Полноправни членки, ОПЕК+, пак ќе напоменам, ги има сите членки освен западните земји и Мурика. Значи, треба да ви кажува тоа доста. Зошто е ова битно? Затоа што ова ќе прекрои целата мапа. Значи, замислете, до вчера луѓето живееле во една реалност, каде што не можете да купите нафта без долари, се разбираме. Дури 2023 година се уште 4/5 од пазарот бил ефективно во долари, се разбираме. Значи, нафтата е клучниот момент за доларот да изгуби својата доминантност, се разбираме. Значи, ништо нема да го погоди доларот колку што ќе го погоди ова детронирање од неговата позиција како петродолар. Се разбираме? Че ова ќе има реперкусии низ целиот пазар и не можеме ни да замислиме, затоа што замислете ефективно ако ова се случи, ниту една од овие земји кои што претходно биле под заштита на Мурика не е веќе во обврска да продава и купува во долари. Целосно се променува целиот свет. Не велам дека тоа ќе биде
од денес за утре, но не велам и дека нема да биде, се разбираме. Значи ова е нешто што ние не можеме да го замислиме додека не видиме како ќе се реализира. Ова се тие големи промени во светот кои што луѓето не сакаат да веруваат во нив затоа што се премногу големи, се разбираме, че не можат ни да си замислат како. Значи ти до вчера твојата влада била навикната дека треба да има долари за да купи нафта. Најнаш доаѓаме во ситуација каде што ти викан долари, не, ние продаваме моментално во ремнемби, во валутата на Саудиска Арабија, во рубли, се разбираме. Значи доаѓаме ситуација каде што ти вика не бе какви долари, не примаме долари ние за нафта, се разбираме. Која е тогаш потреба на доларот? Значи единствена причина поради која што доларот и понатаму е резервна валута. Во светот е баш тоа. До сега бил користен поради нафта. А сега затоа и ви велам, значи ние сме на чекор пред масивна дедоларизација додека сите ве убедуваат дека тоа нема да се случи. Нормално, никој не сака да ја согледа реалноста, се разбираме. Така да, значи ова можеме само да си препоставуваме. Јас дури и не би сакал да шпекулирам затоа што е навистина големо. Јас не можам ни да замислам што потенцијално би се случило, колку е ова големо, се разбираме. Нормално, верувам дека сме доста заштитени затоа што држиме валута како биткоин, која што не е никако поврзана со вредноста на доларот, освен во пат, се разбираме. Значи, поврзана е обратно. Така да, губење на доминантност на доларот во светот е крајно позитивно за нас, се разбираме. Значи, тоа веќе го видовме. Ќе ви го покажам со банкарската криза, која што беше буквално тоа. Губење на вредност, тоест на доверба во доларот. Нема потреба, значи, нема петродолар, тоалетна хартија во боја, како да ви кажем. Станува да видиме, но о понеделник ќе биде доста интересно ако биде реализирано, затоа и не сакам пред време да се надевам, нели да се радувам, нека се случи и ќе видиме како се тоа ќе се покаже во светот. Сега, но е голем шок, верувајте ми. Во оваа ситуација само уште тоа треба на Америка да ја кажат дека официјално нема петродолар. Многу интересно. Следна интересна работа е Кина и Тајван. Значи многу од луѓето мислат дека ова е далеку, но не е. Значи воопште не е далеку, верувајте ми, значи ова е буквално исто како и ситуацијата во Русија и Тајван, само што знаете како, се извинувам, Русија и Украина. Ова е на почетоците каде што бевме во Русија и Украина кога се случуваа оние ситуации на почетокот, така. Ќе влезе ли, нема ли да влезе Русија, ќе нападне ли, нема ли да нападне, едно време стасаа до Киев за еден ден. Во 2022 година Мурика донесе буџет од рекордни 858 милиарди долари, никогаш досега видени, со една единствена цел за борба против Кина. Се разбираме? Значи, овие defense budget кој што гледаме овдека е исклучиво донесен за борба против Кина. Се разбираме? Значи, они веќе се спремаат долго време, ова не е од вчера. Да ви биде јасно. Но, пак ќе кажам, кога војувате на три страни, знаете што ќе се случи? Прашете го Хитлер. Сега, се сеќавате на овој сенатор од Мурика, само да ја подсетам. Битна работа, значи, чисто да видите кој моментално владее со оваа западна пирана од држава. Yes, and we will be. And the Russians are down. The things you do for your country. Thank you very much for your coming. Thank you very much. Thanks. We've ever spent. Слушай, 38 billion, and the big support, very The important. best money we've ever spent. Thank you so much. That was, we're on 400, let's see, чек, само. And really, we thank you so much. bipartisan support. Yes, it's very important. So we appreciate for. Мислам дека ослушнавте, но нели сакам само да ви го долавам тој момент кога го кажува. Best money we ever spent. Најдобрите пари што некогаш сме ги потрошили, на почетокот го кажува, ќе ви го пуштам пак сега да не го барам низ видеото. We know. We have, I think, free or die. Free or die. Now you are free, Yes. and we will be. And the Russians are down. The things you do. Тоа е мојавето дека битно русите умираат, значи нели. Да не заборавиме дека тоа е реториката на Мурика. На крајот од денот умираат украинци, но битно умираат руси, се разбираме, а не умираат американци, така. Сега, значи истата ваа реторика моментално ја гледаме на другата страна. Слушнете овдека сега. Истиот овој морон што викаше руси умираат. We need to appropriate money directly for China, but it will not be in a mandatory spending. Вика треба да одвоиме пари, вика за Кина, но сега како тоа го прават не е ни битно, само сакам да ви кажам дека истата реторика, само што уште не е на ниво на кинезите умираат, се разбираме. Construct like it's been created, but I want to work with you, Mr. Chairman, and the department of coming up with some funds to counter China throughout the world.
вика да одвоиме средства, вика за да ја да практично counter China би било да застанеме на патот на Кина, демек да контрираме на Кина. particularly in their backyard. И тоа вика највеќе вика во нивното двориште. Значи, знаете како, постојано зборуваме за некаква си демократија што муриканци као ја бранат, вели вика треба да ја контрираме на Кина вика во нејзиното двориште. Така, нормално, значи немате вие по паметна работа, но барате демократија во двориштето на другава сила, се разбираме. А ако Кина дојде во двориштето на Америка, сега моментално да инвестира во Мексико, за заштита во Мексико, или Русија да одлучи да ја даде ракетен штит на Мексико, за заштита од овие ретардираниви, тогаш ќе биде како вие се мешате во внатрешни работи, се мешате во нашиот дел од светот, се разбираме. Значи, еве, тој е тој момент со кого ретардиран си имате работа. Bottom line is we will get it done. We always do. I enjoy working with you. Taiwan, there's nothing in the budget specifically for Taiwan. Senator Menendez and I and many others have tried to create a $2 million. Направи, значи нели, тука кажуваше дека нема, ова е пред една година, сега ефективно има. Значи прати 8 милиарди долари, тоа ќе го покажеме малку покасно, но сакам да ви кажам дека реториката во Мурика никогаш не престанала. Они се спремни за војна со Кина, да се разбереме. Сега ова, нели, што не го предвидеа е дека потенцијално луѓе се доволно паметни за да кажат да бе знаеш што, ако твојов непријател и мој непријател, тогаш нели, можеме да се здружиме, така. Па тоа не го предвидеа, дека мечката и пандата ќе станат другарчиња. И еве го Блинкеров пред само еден месец во Кина, како им се заканува со санкции. Исто сценарио. Значи 2014 година државен удар, Украина треба да биде самостојна, Украина треба да биде членка на НАТО и наеднаш тука почињаат, нели сите тие буцки, санкции на Русија, така натаму, доаѓаме до војна. Истата ситуација со Тајван, ние да ја признаваме целосната мапа на Кина, Кина како една држава, ама на Тајван ќе им дадеме 8 милиарди долари за заштита од Кина. Али ја признаваме Кина како една територија и наеднаш Блинкеров доаѓа и вика ако Кина продолжи да помага на Русија, тогаш санкции. Иста ситуација, погледнете. It's not what we expect of them. It's their profound concerns about the actions that Chinese enterprises are taking to support Russia's defense industrial base, because this goes not only to the immediate threat posed by Russia and its aggression against Ukraine, it goes to a medium and long-term threat that many Europeans feel viscerally. Но, значи, страшно, они се уплашени за тоа што Кина и помагала на Русија. Кога Америка помага на Украина, тоа е во ред. Значи, тоа е демократија. Ама ако Кина застане на страната на Русија, тоа е ненормално. Значи, не смее така. Не може вие да правите тоа што нас не ни се допаѓа, се разбираме. That Russia potentially poses to them. And so what I heard in my conversations last week, G7 meetings, before that at NATO, was a shared concern about this. I had detailed conversations with a number of European leaders. Кажи, не се срами, кажи. Including President Macron of France, German counterparts, British, many others, Italian. And I think all of us are looking to China to take steps to curb this action. And we're also, as I said, looking at the actions that we're fully prepared to take if we don't see a change. We have, in the case of the United States, we've already imposed sanctions on more than 100 Chinese entities, export controls. Значи гледате, цело време е истата ситуација. Доколку не правите тоа што ние ви кажуваме, ние ќе ви ставиме санкции. Па дечко, веќе тоа не функционира, како што веќе покажавме, значи овие земји веќе развиваат механизми со кои што ќе ве заобиколат и вас, и вашите мутави економии, и вашите санкции, и само прашање на време кога се тоа ќе падне во вода, затоа што знаете како, значи санкции, веќе декади назад, значи нема каде не се закануваат со санкции, автоматски тој систем веќе никој не го сака. Значи никој не сака систем во кој што и да направи ќе му биде заканата ако не прежвака санкции, се разбираме. Значи тоа моментално се случува. И пак ќе кажам, значи вие доаѓате 8 милиарди долари давате на Тајван значи не се 8 милиарди за развивање на Сорос друштва. Значи 8 милиарди долари во војска.
во артилерија, во не знам, во оружје. И викате не, Кина е агресивна кон Тајван. Се разбираме. Значи ние сме тука само да ја одбраниме Тајван, да го одбраниме, а во исто време кажуваме на Кина дека ние стоиме позади полисата една Кина, така. Че една Кина полисата значи дека и Тајван е дел од Кина. Тајван е дел од Кина, кој што е нели со покровителство на Мурика после Втора светска војна и Чан Кајшек, предавникот кој што наместо да убива јапонски окупатори, убивал комунисти на Мао. Како и да е, друга приказна, значи погледнете за да ви стане јасно, за да не биде да ви кажуваат мориканците што е вистина. Значи уште еднаш ќе напоменам, во оваа ситуација се наоѓаме во момент каде што прават се за да испровоцираат војна. Зошто инаку би дале 8 милиарди долари во овој остров, ако не планираат да испровоцираат војна? Значи ова е иста ситуација како Украина, го вооружуваат Тајван со цел истиот наводно да се брани, а сето тоа е да испровоцираме Кина да нападне, да се разбереме. Сега, интересна работа е тоа што они не се свести што прават, значи за разлика од Украина, која што има, значи, земјен мост, се разбираме, че они може да добијат и од Полска, и од Словачка, и од сите останати земји кои што се до неа, Романија и така натаму, може да донесат да добијат засилување или не знам што. Во оваа ситуација не знам ја што планираат они, но како вие планирате на Тајван да му помогнете кога истиот е остров? Значи како планирате? Колку и да се блиску вашите пази, доколку Кина, а тоа веќе неколку пати го направила, направи целосна блокада на островот, како вие ќе му помогнете на Тајван? Значи, вие го спремате Тајван да биде јагне на клање, се разбираме? И нормално сега тука вие заборавате на фактот дека сте дале 8 милиарди оружје на Тајван. Заборавате на фактот дека постојано е буцката работата, кога Кина ќе нападне и ќе го преземе Тајван, ќе биде агресор, исто како Русија, тирани, тоа ништо не чини, така. Уште еднаш ќе напоменам. Што би било доколку Русија и Кина одлучат на Мексико да му дадат проектили? Чисто за да ви стане јасно, значи еве вака изгледа демократија. Доаѓам на северната ваша граница во Јужна Кореја, доаѓам во Јапонија, во островите најјужни на Јапонија, директно блиску до Тајван, доаѓам во Филипините и правам на сите овие места бази и ви викам, јас не ви ја загрозувам вашата земја, јас сум овдека чисто ради демократија, се разбираме. Сите овие воени бази овдека се ради демократија, се разбираме. Не знам како да ви го објаснам. Значи треба да сте ретардиран да бидете на американската страна. Само толку имам да кажам. Значи уште еднаш ќе напоменам, потенцијален напад на Тајван може да биде исто така голем проблем затоа што уште еднаш не заборавајте. Кина е најголемиот и значи увозник и извозник на се во светот, се разбираме. Значи заборавајте на Мурика, тоа е заборавена приказна, заврши. Значи Кина е најголемата фабрика во светот и Кина има најголема потреба од ресурси за да произведува во оваа фабрика. Така, значи дека автоматски војна која што би почнала, во која што Кина би била активно вклучена, прво ќе го запре сообраќајот во целото ова море, кој што е многу битен на Кина. Второ, наједнаш имате подела на страни, кој е за, кој е против, кој тргува, кој не тргува, кој прави санкции на Кина. Имате уште поголеми срања во светот. Се разбираме, че ова исто така. Значи, знаете како ова се, за жал, Black Swan настани кои што не можете да ги предвидите, затоа што не знаете како ќе изреагираат и земјите, како ќе се поделат, што би било потенцијален проблем, дали ќе има колатерална штета која што директно ќе делува на економијата, но е нешто што мораме да го земеме во предвид. Почеток на кинеско-тајванска војна може да предизвика големи пореметувања на економските синџири во светот. Така да ова е нешто што мораме да обрнеме внимание. Иако можеби не е најактуелна тема, тоа не го менува фактот дека е постојано тука. Сега најдобрата од сите теми, која што е крајно позитивна за нас, значи за жал поголем дел од овие теми кои што денеска ги обработивме, едноставно не можеме да кажеме со сигурност како би бил завршетокот или што очекуваме, затоа што се крајно непредвидливи. Вие не можете да знаете што потенцијално би се случило у систем каде што од утре доларот е непосакуван, се разбираме. Значи ова се големи работи кои што потенцијално можеле да се случат и за жал мораме да видиме како сето ова ќе се движи. Но она што успеав да го разберам до сега, од сите овие, без разлика која од овие да е, значи се враќаме на она основна економска, како да кажам, полемика. Вие поседувате нешто кое што е глобално, кое што е неутрално, не го интересира дали е Русија или Америка, дали е на источниот или западниот блок, поседувате нешто кое што двете страни го посекуваат и кое што не можат да го банираат, кое што не може да ви го одземат. Значи вие поседувате нешто кое што во оваа ситуација е крајно поволно. Се разбираме? Злато за жал може да биде одземено.
но не и вашиот биткоин, се разбираме. Она што сакам да го кажам е дека за сите овие конфликти досега и потенцијални сценарија, уште еднаш ќе напоменам, крајно позитивно е да поседувате нешто кое што е посакувано од двете страни и кое што не може да биде поседувано од една страна потенцијално, што значи имате неутрален ресурс на кој што сите име потреб. Така. Значи затоа велам дека мислам дека за сите овие сценарии кои што досега ги спомнавме, можеби една од најдобрите позитивни ствари кои што може да ги поседувате во ова време е дигитална валута која што може во било кое време, било каде да биде разменета за било што. Така да мислам дека уште еднаш, значи ова не е финансиски совет, но според мене поседување крипто во овие темни часови на планетата е една од попаметните работи кои што може да ги направите. Можеби не целосно портфолио, не знам, купете си злато, но уште еднаш ќе напоменам, ние направивме видео во кое што споредивме злато, недвижности и биткоин, значи и недвижности и злато може да бидат конфискувани. И недвижности и злато се многу тешки за да може да бидат конвертирани во било што друго за разлика од оваа валута. Така да тоа се некои позитивни и негативни фактори кои што мора да ги земете во предвид. Погледнете го видеото каде што ги споредуваме биткоин, злато и недвижности и ќе видите нели позитивни и негативни страни на секој од овие да речам хедж фандс против инфлација или против било што, но пак ќе напоменам, значи бидете исклучиво паметни во однос на тоа како ќе постапите затоа што светот е крајно нестабилен. Сега, последниот дел, значи мојот омилен е потенцијална банкарска криза од глобален карактер. Нешто слично на 2007, 2008, 2009 година, каде што сега се наоѓаме во уште полоша ситуација, зошто? Затоа што во 2008 и 2009 година вкупната задолженост, односно нереализирана загуба на банките била негде околу 75 милиарди, за истата сега да биде скоро 10 пати поголема, 675 милиарди. Така. Значи веќе спомнавме за ова, разговаравме во практично во нашето видео за економија и вести, за вести за економија и биткоин, но еве сега ќе го обработиме уште малку подетално, со тоа што да не забораваме дека не се овдека само загубите кои што ги имаат поради хартиите од вредност, значи ова се загуби кои што директно доаѓаат поради обврзниците од Мурика, кои што се моментално со многу повисока камата, за разлика од оние кои што биле купувани пред 4-5 години, како што можеме да видиме овдека, и затоа моментално се во енормна загуба. Дополнително на тоа да не забораваме дека истите имаат и уште еден проблем, а тоа е real estate, односно има многу од овие големи банки кои што исто така инвестирале големи суми во недвижности, но претежно проблемот во оваа ситуација не се било кои недвижности, туку недвижности од комерцијален тип. За да биде ова уште пожално, погледнете колку голем процент од портфолијата, значи ова е нова информација, која што конечно ја најдов, не можев до сега да ја најдам, значи колку голем дел од портфолијата на овие големи банки се во комерцијални недвижности. JP Morgan 12%, Wells Fargo 21,2%, Citigroup 4%, не е толку многу, Bancorp 14,9%, значи ова е според големината на самите банки, погледнете. Значи имаат големи делови од своите портфолија во CRE или Commercial Real Estate. Сега, дополнително, ова се некои други банки, кои што се малку помали, но истите се, погледнете, дури и до 70% од своето портфолио го држат во оваа ситуација во комерцијални недвижности. Со тоа што ова се банките, доколку сакате да видите кои се истите банки, значи она што сакам да ви кажам моментално, поради енормниот колапс на цените на комерцијалните недвижности, значи ова може да го погледнете, ние имавме видео во кое што разговаравме за потенцијален втор банкарски колапс, значи детално објаснето, само на кратко денес го објаснуваме, значи моментално во големи градови како што се Лос Анџелес, Њу Јорк и така натаму или Чикаго, има пад на цените на комерцијалните недвижности дури и до 70%. 70% замислете. Што значи дека портфолиото на оваа банка, Bank OZK, која што е 70% вложена во Commercial Real Estate, е моментално еднакво на, не знам, 15%, се разбираме. Значи се со енормна загуба моментално и таа загуба нема да се врати. Со тоа што овдека малку подетално можеме да видиме дека банките ова не го прават од вчера, ова го прават значи одамна, погледнете, значи уште од 2005 година дебело инвестираат во комерцијални недвижности. Мали банки и големи банки, со тоа што големите банки попаметно инвестирале негде околу 0,8 трилиони, додека малите банки инвестирале скоро 2 трилиони долари во комерцијални недвижности. Тоа ви кажува дека се моментално во енормна загуба. Како што кажав, дел поради тоа што имаат инвестирано во најсигурните
инвестиции во светот, тоа се обврзници на Мурика, а второто е затоа што имаат дебело инвестирано во комерцијални недвижности. Значи се печени за колапс, затоа што моментално ако имаме една поголема банка која што пропаѓа поради тоа што луѓето си ги бараа парите назад, а моментално гледаме дека тие пари ги нема, значи истите се во енормна загуба, значи моментално не постојат овие пари за да бидат вратени, значи што ќе се случи? Ќе имаме енормно голем домино ефект на бенкран. Со тоа што уште погледнете, од 2021 година после ковид кризата, ковид, не знам, циркузот, моментално гледаме дека имаме енормен пад на депозитите на банките. Значи енормен, зборувам дека луѓето не веруваат во банките, со тоа што ова се топ 25 банки, а ова се помалите банки, значи помалку веруваат во топ 25 банките. Сега, истиот тренд понатаму продолжува во текот на 2023 година, за жал се уште немаме нов ваков апдейт во 2024 година, ова е од Reuters официјално, значи ова не е происточен, туку ова е прозападен медиум, со тоа што погледнете. Значи моментално историски погледнете, уште од 2013 година, па до сега ова е прв пат да имаме одлив, значи не прилив, имаме енормен одлив на капитал од банките. Значи луѓето веќе не веруваат во банки затоа што имаат опции, така. И пред само неколку дена официјално испадна FDIC, ова е нели онаа посебна комисија, институција која што е задолжена за обезбедување на депозитите на банките, која што вели дека 63 банки се во ризик од колапс. Значи не во ризик дека се во ризик од колапс зборуваме, така. Што се 63 банки кои што се очекуваат да колабираат поради тоа што значи нема, моментално гледаме и сами дека се крајно во негатива, така. Да не забораваме дека овој колапс досега не настапи поради една интересна работа која што се нарекуваше прозор за позајмување кој што го отвори Федералната резерва во 2023 година во март, веднаш после колапсот на оние први 4 големи банки, и на тој начин банките до сега можеа да си поземат и позајмија вкупно 165 милиарди долари со цел да вратат на оние депозитари кои што си ги бараа парите назад. Добро, во ред. Но официјално на 11 март, значи овој прозор беше затворен. Сега веќе овие банки немаат од каде да поземат, а во исто време и понатаму останува ризикот дека овие 63 банки се пред колапс, што значи дека ние се наоѓаме пред уште една голема криза, каде што еве како треба да изгледа банкарски колапс. Имате огромна количина на капитал која што капитулира уште на самиот почеток и потоа имате уште 2-3 години стотици банки колабираат како резултат на овој иницијален бран кој што овдека го одбегнавме, со тоа што нели Федералната резерва одлучи ќе го пуштиме принтерот, нема проблем, не се секирајте. Значи во Федералната резерва има бесконечно пари, така. Значи тоа веќе не важи, не помага, значи дека голема веројатност дека ќе добиеме банкарски колапс. Сега ако сето тоа продолжи на глобално ниво, значи тоа ќе предизвика АМФ, значи ова е нешто интересно и ново, 5 март 2024 година вели предупредува за банкарска криза од типот на Silicon Valley Bank. Тоа беше првата банка која што колабираше во 2023 година. Што значи? Дека се повеќе и повеќе се ближиме кон еден интересен момент, кој што ние го гледавме во март 2023 година, а сега ќе ви го покажеме на чартот и ќе видите каков ефект тоа имаше врз биткоин, а каков ефект тоа имаше врз останатите, да речем, играчи на пазарот. Значи, вака сега, само момент, да го зголемиме чартот, за да може јасно да видите. Значи, март 2023 година е ова. Така, значи, ова е месецот март 2023 година, кај што добивме енормен памп, а да видиме што случувало со доларот и да видиме што случувало со S&P 500, така. Значи, доларот и SPY, кој што е, нели, лицето на Мурика, значи да видиме што направиле во текот на тој месец, да видиме што направил биткоин. Погледнете. Значи, еве го месец март, имаме енормен пад на доларот, а во оваа ситуација, дури ако те имаме на неделно ниво, многу повидливо е дека имавме пад и на S&P 500. Погледнете. Значи, во моментот кога имавме раст, енормен раст на цената на биткоин, имавме пад и на S&P 500 и на долар. Се разбираме, еве го март, ова е моментот кога пропадна банките, биткоин направи скок од 30%, значи за една недела, за еден ден, само што ги задржа после тоа, а гледаме пад и на S&P 500 и на Nasdaq. Се извинувам, и на доларот и на S&P 500. Тоа ви покажува дека
Не само доларот, туку и се што е поврзано со Мурика ќе страда во оваа ситуација, додека за разлика од тоа ќе имаме голем напредок на биткоин. Ама не заборавајте дека ова беше пред 11 јануари, а тоа беше официјално почнување со тргување на биткоин спот ETF. Значи ние претходно, без да има официјално начин како институциите да преминат во биткоин, сме имале енормен раст на пазарот на цената на биткоин. Така, кога имавме банкарски колапси. Сега кога имате 9 биткоин спот ETFs, кои што во било кое време може да ги земат вашите пари, затоа што имаме банкарски колапс и луѓето не веруваат во доларите, луѓето не веруваат во американските акции, знаете ли што ќе се случи со цената на биткоин и на криптовалутите? Ќе оставам сами да размислите, затоа што мислам дека сите го знаеме одговорот. Кога тоа се случило во тој момент кога се уште немавме долари, немавме биткоин спот ETF, замислете што ќе се случи во овој случај. Само тоа го ти кажам. Значи ја мислам дека ова не треба ни да го зборуваме, затоа што е многу јасно кои се очекувањата. И за крај, значи официјално нека ни е честито и јадите видео. Се надевам дека уживавте во нашата работа. Јас уживав дефинитивно да ги направам овие видеа за вас. Значи 2 години и 3 месеци напорна работа на нашиот канал, скоро секој ден добивате видео, ќе бидат уште 1000, ќе бидат уште повеќе од 1000 и сето тоа ќе биде за 0 евра по македонец, официјално 999, со аплодирање на ова видео ќе добиеме 1000. Се што барам од вас како и секогаш е многу едноставно. Барам да ни помогнете овој материјал, оваа едукација, овие информации и да ги доставиме до што повеќе македонци, а тоа може да го направите со препорака на нашиот канал, доколку сте научиле нешто, да направиме што повеќе македонци да научат што повеќе за финансии, економија и крипто, или пак со наједноставно ставање лайк, шер, комент на нашите содржини, без разлика дали се на YouTube или на било која социјална мрежа. На тој начин помагаат алгоритмите да ја споделуваат нашата содржина. Знам дека е за вас малку, но за нас значи многу еден лайк или еден коментар, па макар и негативен. Дополнително, оние кои се нови на нашиот канал, значи немој да се плашите, значи ова е материја која што може да научите, ова видео на врвот од самиот канал ви покажува. Ваквото видео ќе ви помогне да видите што и каде може да најдете и како можете нели да се ориентирате на нашиот канал. Знам дека станува збор за многу видеа, официјално 1000. А дополнително, значи на секој од нашите видеа во неговата содржина може да најдете битни информации, меѓу кои прво што е содржината на самото видео, за што зборуваме и во кој дел од видеото за што зборуваме. Дополнително може да ги најдете сите наши социјални мрежи. Би препорачал да ги следите затоа што многу од овие информации ги споделуваме на самите социјални мрежи, не секогаш на YouTube затоа што немам време постојано да правам видеа, иако има скоро секој ден. Дополнително целиот овој материјал го имаме и на Rumble и на Odyssey во резерва, значи во случај се случи нешто со нашиот YouTube канал. Дополнително, значи, лайк, шер, subscribe, комент веќе спомнавме и за крај би ви спомнал дека сите оние кои што и понатаму материјалот ќе остане 0 евра по македонец, но многу од вас сакаат да не честат, да речеме, едно кафе за нашата работа, тоа и понатаму може да го направите на овие блокчейн адреси, како и на оваа апликација Купи ми кафе. И сите овие донации како и досега, значи во 2 наврати како што направивме, ќе направиме и во иднина, ќе бидат собрани и ќе бидат донирани на некоја македонска кауза, без разлика дали е тоа црковна организација како досега или ќе најдеме некоја друга побитна ситуација, можеби некој бранител од 2001 година или некое дете кое што има потребна операција, ќе направиме сето она што вие сте го донирале за нас, за нашата работа, да биде вратено назад на македонскиот народ. Така да ви благодарам за се, уживајте и понатаму во нашата работа и се гледаме во утрешното видео. Утрешното видео е специјалното неделно видео каде што ќе разговараме за БРИКС, за новите членки на БРИКС потенцијални и за дедоларизација. Уште едно видео кое што ќе биде направено со апсолутно задоволство како ова. Знам дека материјалите се некогаш малку долги, но верувам дека ќе научите доста од нив. Ви благодарам и се гледаме. Поздрав!